Трит път сме заедно. Недела никако е резервиран ден за нас. Резервацијата е на телевизија Алфа точно во 10 часот. Затоа што животот со Милениќиња навистина е поубав. Јас сум Оливера и денес сум ваш домакин во специализираната емисија за Милениќиња 5 за 5. Откако се најавивме, време е да започнеме со специализираната емисија за Милениќиња 5 за 5. Употребата на животните за емоционалната поддршка на луѓето е позната и станува се попопуларна. Првиот таков пример е употребата на патката Даниел, кој што ѝ помогна на својата 37 годишна собственичка да се излечи од посттравматскиот стрес во кој што западна. Освен патки, за вакви цели се користат дури и свиња, мачки, мисирки, пилиња, дури и коњи. Верувам дека ја сваќате поврзаноста на луѓето со животните и интеракцијата со нив. Токму затоа треба и да внимаваме на нивната состојба. Следува прилог во кој што кучињата навистина можат да помогнат на децата со посебни потреби, овој пат со аутизам. Да го погледнеме. За тоа колку децата обожаваат животни. Доволно е само да ги погледнете во очи кога пред нив стои мило животинче за да видите неизмерна радост во нивниот поглед. Без оглед дали станува збор за кученце, маче, папагало или златна рибка, децата уживаат во друштвото и забавата кои ги нудат нивните пријатели од животинското царство. Домашното милениче не само што ќе му подари на вашето дете многу насмевки, безусловна љубов и лојално пријателство, туку и ќе му донесе значителни здравствени бенефиции. Дружењето со домашен миленик ги намалува анксиозноста, стресот и тагата кај најмалите членови во семејството, ја зголемува нивната самодоверба и ги подобрува нивните социјални вештини. Соодветна едукација на родителите на децата со посебни потреби за бенефитот од миленик е од големо значење за самите деца. Од особена важност е посебната дресура на милениците од овластени лица кои би ја адаптирале дресурата на ниво на деца со посебни потреби. Последните истражувања покажуваат дека миленичето кај децата со посебни потреби може да придонесе на многу начини. Интеракција, вербалната и социјалната интеракција се одвива во подолг период, а детето е се посвесно за околината кога се игра со миленичето отколку со играчки. Емпатија. Поврзувањето со милениче развива силна емпатија, која има силно влијание врз моралниот развој. Позитивното расположение го подобрува расположението кај детето и развива позитивни емоции. Влијае врз намалување на стресот, бидејќи се создава топла емотивна врска помеѓу детето и миленичето, а таа врска го намалува лачењето на кортизол, кој се лачи при стрес, а кај аутистичните деца се лачи при самото будење наутро. А во контактот со миленичи и поврзаноста помеѓу нив, организмот го лачи во поголемо изобилие хормонот ендорфин. Дружењето со миленик влијае врз намалување на крвниот притисок и релаксација на телото. Учењето, иако не влијае директно во процесот на учење, врши подобрување на мотивацијските процеси и брзината во решавање на задачи, аудитови способности. Придобивки за физичкото и психичкото здравје. Митовите дека животните во домот се штетни за здравјето на децата полека избледнуваат, благодарение на научните истражувања кои го потврдуваат спротивното. Еве како растењето под ист покрив со домашен миленик може да влијае позитивно на физичкото и психичкото здравје на вашето најмило. Подобар имунитет и помал ризик од појава на астма. Многу нови родители помислуваат да се откажат од домашниот миленик кога нивното малечко ќе дојде на свет. Но, научни истражувања покажуваат дека децата кои од најмали нозе растат заедно со домашен миленик имаат посилен имунитет и се помалку склони кон алергии или астма. Намалување на стресот и помала веројатност од појава на депресија.
Поддршката, утехата и љубовта која милениците им ја даваат на децата, особено за време на преодни периоди, како адолесценцијата или стресни периоди, како болест во семејството или развод, се особено важни за нивното психичко здравје. Доволни се само 15 минути блиска дружба со миленичето, за детето да се почувствува посмирено. Развивање на моторните вештини, поголема физичка активност и намалување на шансите за прекумерна тежина. Децата со миленици повеќе време поминуваат надвор, одат на прошетки, трчаат низ домот и играат, а со тоа ги развиваат моторните способности и одржуваат добра физичка форма. Зголемување на самодовербата. Милениците не им судат на децата, не им се лутат и не им издаваат наредби. Тие сакаат безусловно. А кога детето се чувствува сакано, автоматски се зголемува неговата самодоверба. Полесно прифаќање на ново братче или сестриче. Преку домашните миленици децата сваќаат дека понекогаш треба да ги делат вниманието и љубовта на родителите со друг. Таа лекција за несебичност им помага полесно да се прилагодат на пристигнувањето на нов член во семејството. Минимизирање на чувството на осаменост кај детето единче. Родителите кои не се во можност да му подарат братче или сестриче на нивното најмило, можат да му го намалат чувството на осаменост преку домашно милениче. Полесно справување со загубата на блиска личност. Смртта на домашниот миленик е многу тажен настан, кој може да го скрши детското срце и да предизвика подолготрена тага, но тоа е уште една вредна лекција во неговиот живот. Тоа ќе научи дека љубовта не умира, дека убавите спомени остануваат и ќе му помогне во иднина полесно да се справи со смрт на блиска личност. Зголемување на одговорноста. Точно е дека родителите, а не животните, ги учат децата на одговорност. Но домашното милениче е одлично средство, преку кој родителите би можеле да го стимулираат чувството на одговорност. Децата учат како да бидат поодговорни преку преземање на обврски поврзани со грижата на миленикот. Се разбира, тие обврски треба да бидат соодветни за нивна возраст. Намалување на агресивноста. Малите животинчиња ја будат нежната страна кај децата, кои со нив учат дека треба да бидат повнимателни. Навистина ми е драго што животните навистина можат да им помогнат на децата со посебни потреби и треба да го цениме тоа. А сега одиме со многу весел прилог. Ве поврзувам со Шпанија, бидејќи на тоа место се наоѓа повторно нашиот Марко, кој што ке ни ја долови екзотичноста на плажите за кучиња. Дали се слушаме, Марко? Здраво, Оливера, здраво, студио. Поздрав до љубителите на миленичиња и секако до гледачите на емисијата 5 за 5. Екипата на 5 за 5 и овој пат ја ужива екзотиката на Шпанија, како што имате можност да погледнете. А секако, ако, впрочем, како што најави ти, миленичињата, односно животот со миленичиња е поубав, тогаш факт е и дека летото може да биде по-забавно и по-безгрижно, ако нашите миленичиња се заедно со нас. Односно, она дестинација која имаме избрано за летото има и плажа, односно место за рекреација на нашите миленичиња. Овој пат ве носиме на една поинаква дестинација, односно ве носиме на плажа за миленичиња, нормално заедно со нивните газди. Па одиме да погледнеме за што станува збор. Одиме. Vamos pa la playa, pa curarte el alma, cierra la pantalla. Македонија далеко од овој тренд. Во Црна Гора се уште размислуваат на нешто вакво. А Америка ни е далеку и не секој може да си дозволи таму одмор каде до секоја плажа за луѓе има и плажа за миленичиња. Најблиску на Балканот со таков тренд изненади Хрватска, која во местото Црквеница, освен плажа за миленици, има дури и кафоле кое служи храна и пијалоци за освежување на милениците. Вработените на шала велат дека многу полесно е да работат со животни отколку да ги задоволат апетитите на луѓето. Затоа пак во Лос Анджелес, Малибу или Јужна Калифорнија ќе уживате и вие и миленичињата. Има најмалку по 6 плажи за миленичиња на радиус од 150 метри квадратни. Екипата на 5 за 5 истражуваше на плажите во екзотичната Шпанија и дојде до фактот дека може би не може да се мери со Америка, но затоа и Шпанија има тренд кој го задоволува животот на милениците.
Плажа, ситен песок, лежалки, мали чадорчиња. Тука тие се главни. Ова се нивните 5 минути уживање. Ако за следната дестинација за одмор ја одберете Шпанија и одмарате со вашето милениче, ова се местата каде ќе можете да уживате и да се рекреирате. Плажата на реката Торокс, плажите на Барранквет и Аиква Олива, плажата Фос и Алкалцоа, како и на плажата Кала дел Моро и Пунта Маргала. Во продолжение, ќе ја прошетаме и на плажата Ел Ејидо во Марина дел Сол, која е одличен предлог за одмор со вашето милениче. Уживајте сите како што уживавме и ние тука. Ете, Марко уште еднаш ни ја доближи екзотичноста на Шпанија и јас верувам, ако ништо друго, дека барем следна дестинација за патување со вашите миленици ќе биде токму оваа земја, бидејќи имаат навистина супер услови за одмор со миленици. А сега, бидејќи навистина го цениме вашето мислење и сакаме да подобриме состојбата за чување миленици, но и состојбата за уличните животни кај нас, правиме 5 анкета. Овој пат ве прашуваме, дали мислите дека постојат доволно такси превозници кои што сакаат и можат да ви излезат во пресрет и да ве превезат со вашето милениче? Дали има доволно такси возила за пренесување на миленица? Па тешко е да се најде, морам да признава, како е помало куче и некако ќе се согласи. Транспортер како мора да бидат, без транспортер не ги примаат во возилото, да. Без разлика на големината на кучето, мислам. Па, многу тешко, некои прифаќаат, некои не прифаќаат, некои дури го укинуваат попустот, знам, мене ми се случило. Така да нема специјални такси возила. Може би треба да има и друг јавен превоз освен такси возила, така што се автобусите и така натака. Не, мислам дека едно или две дали има. Нема доволно такси возила за да се превезуваат миленици кои сакаме ние да се возиме со такси. Многу малце пошто ги казнуваат. Не, мислам дека не. Искрено не сум запознаена, не користам такси, така да стварно не. Не, не може. Например, се мачаат да најдат такси за да може да пренесат две миленици, што се прилично мали. Треба да се молиме за да има. Односно, треба да се намолам, ако е поголемо кучето, ме примат со такси. Ако е помало, прифаќаа да. Уживаме со 5 за 5, а сега сакам да најавам нешто кое што ќе се случува следниот месец и тоа за животно кое што потекнува, поточно за куче кое што потекнува само од Македонија и со кое што Македонија навистина се горде. Станува збор за едно од најхрабрите, најинтелигентните, најпаметните кучиња, кучето Овчар, кучето Карактер, кучето Човек, кучето Шарко. Ова изложба е специализирана кинолошка манифестација која што ќе се случува на 24 ноември во спортската сала Кеј Куманово. Деталите ќе ги погледнеме тогаш, а верувам дека сите вие ќе бидете дел од тој настан, бидејќи навистина треба да ја афирмираме, негуваме и одржуваме оваа раса. Шерпланинецот е автохтона раса. Таа е создадена самостојно, природно и изворно, без значително влијание на човекот. Тоа е и незината најголема предност и супериорност над останатите раси и кучиња. Како предци на шерпланинецот се споменуваат волкот и шакалот. Според некои извори се смета дека на нашите простори е одомакинет околу 10-тиот век пред нашата ера. Во Светската кинолошка организација е регистриран во 1939 година под ФЦ број 41 под името Илирски овчар.
во 1957 година. ФЦИ го регистрира под името Југословенски овчарски пешер планинец. Во 1996 година пак, по барање на Кинолошки сојуз на Република Македонија, се брише префиксот Југословенски и го добива името кое со векови го носел – Шврпланинец. Во 1947 година во Република Македонија, Шарпланинецот за прв пат започнува да се одгледува стручно. На Стогово во село Гари, Западна Македонија, беше оформена фарма за одгледување на шарпланинци. На крајот на 50-тите години, целокупниот труд на овчарите, кинолозите и ветеринарите пропадна, затоа што шарпланинецот повеќе беше распродаван, отколку одгледуван. Заедно со стадата овци започна исчезнувањето на чистокрвниот шарпланинец. Постоеше опасност од негово целосно исчезнување, достигнувајќи висока цена на светскиот пазар. Планинските масиви со кои е обкружена Република Македонија со својата конфигурација на теренот, природните и климатските услови, генетски го стабилизираат шарпланинецот со што тој е во светскиот врв на генетски постојаните раси. Свесен за својата големина, сила и храброст, шарпланинецот е способен да биде добар чувар, горд во одбраната на стопанот, неговите близки и својата територија, кога ќе процени дека има потреба за тоа. Недовербата спрема непознати луѓе е многу добра особина, затоа што се базира на стабилниот карактер кој го имаат поголемиот број на добрите заштитници и чувари. Шарпланинецот е тешко да се доведе до избезуменост, односно до губиток на контрола врз себе. Под вообичаени околности тој е мирен и толерантен, но тоа не го спречува во потенцијални опасности адекватно да реагира. Шарпланинецот добро знае да процени дали непознатиот го загрозува стадото или не. Шарпланинецот со векови обстојувал на планините, живејќи од еден грст качамак и малку сурутка. Способен е дневно да помине десетина километри на сонце, дожд, снег, чувајќи стотина овци од зверови. На шарпланинецот не смееме да дозволиме да му се одземе карактерот и благородноста. Треба да го почитуваме таков каков што е и каков што бил со векови. Сега одиме со уште една интересна тема во рубриката «Мојот миленик». Овој пат во емисијата 5 за 5 на гости е познатата водителка и инфлуенсерка Лила Стојановска. Таа има одличен миленик, миленик под име Рагнар, кој што и го смени животот, барем како што вели таа. Објавувавме навистина многу моменти за незиното гостување и јас верувам дека следните минути ќе уживате во незиниот разговор со мојот колега Марко Шипка. И така, знаете за рубриката «Мојот миленик». Во секоја рубрика ви ги представуваме познатите со нивните миленици, како што пред малку најави Оливера. Во 5 за 5, конечно ќе кажам, затоа што сигурни сме дека знаете приказната за Лила и незиното ново миленича Рагнар. На самиот старт, заедно со нас ја имаме Лила Стојановска, се извинам. Не, бе Филиповска, сум, битно е да сум Лила, не е битно презимето. Така е. Марче, до тебе, благодарам до твојата екипа.
екипа, до 5 за 5 и секако сите некои што не гледаат. Ти благодарам најпрво што не прими во твојот дом, што ни ги отвори вратите за нашата екипа 5 за 5, бидејќи се договаравме сепак. Не, Рагнар го сака, ја сака овој дневната соба најмногу и знам дека тука ќе се чувствува онака баш да, баш ка има овој ново дело, оне ѓаволче бидејќи вистинско. Јас се извинувам вака се луѓево што ме гледаат вака што го држам, ама нити сака да слика, да се слика, нити сака да се снима, сака да бега. И затоа вака го држам да не ми кидна. Добро тука, гле. Ау, микрофон. Ајде. Така е, заедно со нас е Рагнар. Па ајде на самиот старт да те прашам како Рагнар дојде во твојот дом, иако оваа приказна некако по социјалните мрежи највеќе ја слушнавме на самиот старт. Така. Како Рагнар дојде? Мене ми е многу драго што Рагнар нас не одбра да му бидаме домаќини. Нема да кажам собственици, ниту газди. Не ми звучи убаво. Како да сум јас газда собствен на неговиот живот, не е тоа така. Значи едноставно тоа е моја милиниче, јас сум негова другарка и овој јас би кажала дека сум негова домакинка на некој начин, веќе нели се грижам да му биде убаво, удобно, да има за јадење, за спиење, за гушкање. Што значи вистинската приказна дека вистина Рагнар нас не одбра со тоа што летово еден ден се скрил во нашата хауба во колата, кога беше еден така сончев летен ден, нема многу беше овој врнежливо и многу грмеше. Знаеме дека мачките се плашливи, како што гледаш и сега нешто тука, ама добро се подсмири. И така што син ми го најде под хаубата, беше повреден. Го носевме на операција, им благодарам од ветеринарниот центар од Капиште, значи фантастични се луѓето таму, последниот го ветеринар Марко, кој што му го спасија животот. Ова перничето му беше изгорено, значи овие две ноѓења му беа повредени, имаше шипки носеше, ова му беше изгорено перничето, беше уплашен, беше тажен, беше прљав, ама ете го средивме и сега е вистински мачор, веќе има се на 6 месеци, бидејќи тогаш не рекоа дека отприлика имал 2 месеци кога го најдовме. Го следевме процесот преку социјалните мрежи, најави колешката Оливера дека си едно од најпознатите, ако не и најпознат инфлуенсер кај нас, па можевме да го следиме процесот како Рагнар расте заедно со тебе, некако нели кога го најда? Јас растам, така да. Така е. Кажи ми како беше првото чувство кога го виде Рагнар? Морам само да ти кажам дека тоа што го ставам по социјалните мрежи први не затоа што е пресладок и секогаш мислам јас лично многу сакам кога ќе видам некој нели луѓе кои што имаат миленичиња, ги има такви бајаги и кои што споделуваат и секогаш ми е онака убаво на душава, знаеш. И знам дека луѓето немаат ништо против да гледаат интересни фотографии, интересни, да кажам, видеа од домашни миленичиња, а посебно од мачки кои што се исклучително смешни. Морам да ти признам дека до пред Рагнар да дојде во мојот живот, на крајот на паметот не ми паѓало да чувам мачка. Значи, ја сакам животни генерално и не се плашам. Меѓутоа, куче да, куче ми беше на памет, ама бидејќи јас и Филип сме влези излези, некако и велам, знаеш, да не биде само. Бидејќи кучињата имаат една поинаква навика нели и поинакви навики на живење, не, он е пресмешен. Ба дали ова ѓаволче пресладко? Ова е моје ѓаволче. И што се што ме праша? Така. Што ме праша, не ти одговорив. Не, како беше првото чувство? Љубов на прв поглед. Така. Не ме брукај сега, не ме брукај. Ало, периката ќе ми ја искорнеш. Ало, срамота. Ајде, стој тука. Така. Бидејќи само тоа морам да ти го кажам. Да? Ми се вратија чувствата од Филип кога беше мал. Јас се надевам дека луѓето што ме гледат нема да рече дека сум луда. Сум прашала и други кои што чуваат миленичиња, ми кажаа дека не е лудило ако си го сакаш миленичето, кога го гушкаш и кога го бацуваш како што јас тоа го правам. Да. Како го помнеш времето заедно со него? Освен на интервјуа, Да, па постојано е, значи он секогаш во близина. Има се случува моменти, тоа баш и мојот фризер и шминкер Владимир кој што има исто така прекрасен турски ван, може него да го снимите. Ми даваше совети и повелете. Ми дава и неколку пријателки кои што ги поздравувам, кои што ми дадоа совети за тоа како да се грижам за Рагнар. Јас и тој многу се гушкаме, значи многу. Јас сум таа која што значи мачката се врзува за едниот, да речам, го гали, другиот го храни. А јас сум таа која што го храни. Најмногу, значи од мене бара храна, тоа ѓе на сабајле, ми се качува на спална и или спие со мене, па ќе стане и ќе ме буди со носето. А како се вика во текот на денот, може да се осами, да влезе во машината за перење, да отиде во соба каде што нема никој и така натаму, и така едно саат време да биде сам, а потоа доаѓа и исто доаѓа до мене, имам еден куп слики, видеа, покрај нозе на нозе овде. Прекрасни се, прекрасни животни, навистина не можам да верувам дека може толку прекрасни.
едноставно ја неутрализираат негативната енергија, колку и да сум нервозна, која ќе влезам, дефинитивно после тоа сум нов човек. Благодарен на Рагнар. Знаеш како, не е творат, еј, леле, видете ме, јас спасив маче. Секогаш имам една страница вдомување на Миленичиња, многу често исто така ги споделувам, вас ве споделувам. Само сакам да поработам на подкривањето на свеста на луѓето. На крајот на криштата секогаш или да нахранат, ако не може да вдомат, барам да нахранат некој милиниче кој што лута надвор, а ако може да го вдомат, тогаш да го вдомат и им се смени животот како мене со Рагнар. Така, дефинитивно кажи ми, како се храни? Дали може кратко да ни кажеш околу хранењето негово? Добро се храни. Добро се храни. Сите ми вика дека брзо порастал, аха. Да, опоравен е скрос. Добро се храни, добро јаде, фино јаде. Ги сака најмногу паштетите, зборам оние нивните мачишките. Јас постојано нешто му купувам нови да не му се смачеле. Стапчињата ми ги препорача Владимир, тие со витамини, тоа му е, значи, умилен оброк, скока, си игра со тоа, и му е храна, и му е, да речам, ова играчка, нели? Сака да си игра, сака да го играш, да си игра, имам играчки по цела соба расфрлна, кога имам бебе по дома. За јадењето, ти викам, избегнувам, да му давам друга храна, освен што ми го кажал ветеринарот, ама многу е стрвен, видели дека нешто се јаде, тањир, скока, да види, па секогаш му давам барем да лизне, знаеш, машко е. Знам дека кучињата, согледно тоа дека своите физиолошки потреби ги вршат надвор, и тоа е обврска на вистина, јас тоа препорачувам мачка. Значи, првен е страшно чиста, значи не прави бели, своите физиолошки потреби од првиот момент ги завршува во песок. Никаде на друго место, многу е едноставна, може да седи сама, значи, онака да зборувам со така, сега си имаме грижа на совест ако оставиш некој подолго време сам, меѓутоа се полесни и поедноставни, пардон, за чување, така што луѓе кои што имаат многу обврски, и повторувам дека ова се кармички суштества, суштества кои што одзимаат негативната енергија, имаат исцелувачка моќ, така што јас би им препорачала, колку и да имаат работа, за мачка секогаш имаат, ќе го освободиш од делото, чекај, за мачка секогаш имаат време, а него веќе му е досадно и го соблече. Да пуштиш? Ма не го пуштам. Ке го имаме во инсерти. Значи си ме избрукал и го фрли од делото. Сега седи мирен. На самиот крај да прашам, според тебе имам уште неколку прашања, дали чувањето на Миленик според тебе е потреба или е некој си тренд, барем кај нас? Кој сака? Овај животни за нив ќе биде потреба, за останатите тренд. Меѓутоа јас би кажала дека еве тоа што остана, јас на пример мислев да го средам Рагнар и да го подарам некому или да го дарам во тие здруженија за вдомување, меѓутоа јас едноставно кажав и на почетокот, јас се влюбив во него, едноставно кажав дека нема шанси, значи да го дадам, дека ќе се снаоѓам што како можам и дека тоа ќе остане мое миленичи, само да знаете дека знаат, свесни се, знаат да вратат. И уште еднаш кажувам, доволно кога ќе влезам уморна, нервозна, како и да е, нели такво таков ни е ритамот и начинот на живот, само по првото негово појавување обавезно пред врата, значи што и да прави, да и да спие и да е комиран, слушна ли вртењето на клучот да станува пред врат и чека да го гушнеш, има ли нешто подобро. Тоа добро. Не споредувам со деца. Се извинувам, млади мајки или мајки ово, она, не споредувам со деца, меѓутоа, навистина е едно прекрасно чувство и препорачувам секому. Благодарам многу што не прими во твојот дом отворени врати и ни даде за нашата емисија да те видиме со Рагнар конечно по ни најави и се надевам дека гледачите ја почувствува она позитивна енергија која Лила, односно Рагнар ја дава на Лила, а ние заедно со Рагнар и Лила ќе ве поздравиме. Ти благодарам уште еднаш. Кажи чао, значи го фрливме оној ѓаволски костим, не може да го поднесе. На светлина очите му се онака зелени, максимално зелени преубави. Инаку е она се гали со сите, фина и така натаму, сега малце му се виде нели ова светла, ама ќе се навикне со мене, што ме живее со мене ќе се навикне. Да, да кажам на камера ќе биде. Дали ќе престанеш да ме брукаш? Ајде кажи чао на сите кои што не гледаа, добро. Чао. Сум со Рагнар. Чао и од мене и од Рагнар. Благодарам. Благодарам на вашата пукана што конечно се видовме и нешто да кажам, да се сакаат и луѓето, а си како и животните. И се надам дека ќе се видиме, па може би со друг Миленик покрај Рагнар. Да ти кажам, па може ако син ми ако се исели, тогаш ќе имам повеќе простор, за него ќе опрашам, од него зависи. Да, може да земам уште некоја мачка да си играат заедно. Така.
Благодарам многу и ти посакувам да останеш во добро здраве. На самиот крај само ќе заборавам, нашите спонзори Нобел ти подаруваат токму на тебе, односно на оваа рубрика Мојот Миленик. Имаме Крил Ојл за тебе, еден препарат од NBL фирмата и секако да те држи гласот. Мислам дека тоа е најпотребно за... Така. Благодарам. Анзибел пастили, со кои ќе те гледаме нормално секогаш на телевизија. Ќе ги пробам, ако не ми е добар гласот, ќе видите. Ама верувам, штом го ми го подаривте, сега сте го залепиле. Сигурно сум дека се да, имам јас тој проблем со ларингитис и ништо слично, меѓутоа секогаш постојат начини, така што ви благодарам и подигајте ја свеста кај луѓето која се миленичињата во овој во прашање и да има што помалку монструми да шетаат по улиците на нашата ни мила држава, па и во светот. Да, ти благодарам многу. Чао. Јас сум Лила, а вие гледате 5 за 5. И овој половина час во друштво со миленичињата е на самиот крај. Но секој крај значи нов почеток. И тоа точно за 7 дена само на фреквенцијата на телевизија Алфа во 10 часот. Можете да ги следите и нашите репризи. И се разбира да не следите на социјалните мрежи, Facebook, Instagram и YouTube, бидејќи таму и ве наградуваме. Мојот име е Оливера, ве чекам за 7 дена. Чао!